Заврши се домневната власт на карневалистите на Струмица, која започна со врачување на клучот од градот, започнувајќи со спектакуларниот концерт на музичкото училиште Боро Џони. Маскембалот во петок, големиот струмички карневал, детскиот карневал, фестивалот за афоризми и карикатури, давањето традиционален бел граф на струмичкиот плоштад, сето тримерската трпеза која се случи денес во Центарот за култура Антон Панов, каде председателот на карневал Скиот одбор Александар Цицимов го предаде клучот од градот на градоначалникот на Струмица. Вистина е убаво чувството да конечно се вратам клучот назад. И да почнам да се позанимавам малку повеќе сега, после тие 8 карневалски денови, со предизвиците на граѓанките и на граѓаните, не заборавајќи на преубавите 8 карневалски денови кои што на вистина изобразно ги поминат. Струмичкиот карневал низ годините секогаш бил причина за гордост за сите струмичани и струмичанки. Струмичкиот карневал низ годините секогаш бил главна афирмација и промоција на Струмица и се што е струмичко. Дали градоначалникот е задоволен од се што се случуваше на струмичкиот карневал, ете јас да не кажам ништо, ако не може да стреме, се појавивме на најударниот тајминг на CNN. Светот дозна и светот... Светот слушна за Струмица, ама слушна и за Македонија. И тоа не само по проблемите, туку и по нешто што е убаво. Затоа со таа динамика треба да продолжиме од година на година се посилно и посилно. Ако оваа година беше најмасовен до сега, до година да биде уште помасовен. Пред фактите и боговите молчат, а факт е дека на овогодинешниот карневал нашиот и не толку голем град беше центарот на Европа. Председателот на карневалскиот одбор Цицимов задоволен од одвивањето на настаните и големата овогодишна посета на градот. Па тоа е општо констатација на многобројните гости од ФЕК кои по повод јубилејот беа овде од Финска, Шведска, Германија, Италија, сите балкански простори овде, Турција, Бугарија, Греција, бившите југословенски земји, сите се одушевени од високиот квалитет како на маските, така и кореографиите, така да апсолутно може да бидеме горди на струмичкиот карневал. Тој на вистина го заслужува епитетот струмичко чудо. На денешниот настан беа доделени и признанија на членовите на организациониот одбор за нивното залагање и придонес во карневалот. Годинава струмичкиот карневал, освен што доживеа масовна посетеност, прослави и јубилејни 30 години од приемот на Струмица во Федерацијата на Европските карневалски градови.